Повторно се гледа како станува збор за политички процес, а не за правен процес. Имено, адвокатскиот тим, врз основа на изјавата на Катица Јанева дека прислушкувани се и судии, побара иземање на судиите, на претседателите и замениците претседатели на Кривичниот суд и на Апелациониот суд, за што според законите треба да даде свое мислење и став Врховниот суд. Во четвртокот, еден судски совет што тогаш заседаваше, одлучи да го почека Врховниот суд да даде, има процедура во која што тој треба да даде свој став и свое мислење, додека денес се постапи сосема обратно. Претседателот на Кривичниот суд донесе одредено решение со кое се одбива тоа барање. Значи, за иста работа, во четврток од минатата недела една одлука, денеска вторник друга одлука. Спротивни една на друга. И тоа уште еднаш покажува дека не станува збор за правен процес, туку за политички процес, каде што по политички нарачки, по политички јавувања, со политички консултации се носат одлуките на судиите и на претседателите на судови.